Професор во геолошко-рударската и металлурската струка, Мартин Петровски, предавам стручни предмети. Нашата струка нуди два профили, геолошко-рударски техничар со 4 годишно трајање и ракувач со рударски машини, 3 годишно трајање. Геолошко-рударски техничар е дуелна паралелка, што значи тоа накратко, значи дуелните паралелки се со зголемен број на часови по практична настава. Практичната настава се одвива дел во кабинетот во училиштето, дел во реномирани компании, во Фимар Балкан. Компаниите се доста отворени за соработка понатаму со учениците, доколку учениците се заинтересирани да продолжат со таа струка. Земаат по 3500 денари стипендија во дуалните паралелки. И зошто, например, би се запишале во оваа струка, дефицитарна струка е, младите по завршувањето на средното образование имаат можност да се вработат веднаш во компанији. Доста се добро платени и тоа си викам дека е доста доволен мотив за да се запишат во нашата струка.